барам со овите вистини од правниците кои што, да кажеме, во судските процеси укажуваат на фалинките. Например, дека самата постапка не е доволно прецизна, а се досудуваат оштети. Например, медицинскиот извештај горе-доле еден шаблон кој што не оди во детали, доволно на судијата му е доволно да го има само тој документ и толку. Описот на кучето е занемарен. Описот не е во детали, имате црно куче, кафено куче, реонот даден паушално исто, непрецизно, без фотографија. После имате, никој не проверува дали тоа куче е микрочипирано. Како докажуваме дека е бездомно? Имаме домакинства, рурални општини, кои што кучињата ги држат надвор. Домакинства со дворови, каде што кучињата се пуштени во најголем дел од денот слободно да се движат. Веќе немаме член во законот за јавен ред и мир кој што налага кучето да биде под надзор, односно на поводник. Полицијата тоа го избриша од законот минатото лето. И едноставно имаме една неповолна ситуација која што паѓа товар на градот и се излеваат јавни пари за, не знам дали смеам да кажам, за еден паушален и шуплив судски процес.